Зошто мислите дека ВМРО-ДПМНЕ во суштина го толерира Африм Гаши? Зашто Знам го толерира Африм Гаши? Тоа е од две причини. Првата причина е кај ВМРО-ДПМНЕ, а тоа е затоа што ВМРО-ДПМНЕ е фирма и дека едноставно во тие 7 години на нивното опозиционирање, све што се има случено е дека имаат пораснато неверојатно апетитите на структурата која е под Мицковски и неговото раководство. За задоволување на сите тие апетити кои би биле ветувани, затоа што знаеме ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ како добиваат гласови преку ценување или ветување. Така да ВМРО-ДПМНЕ сега едноставно сака да остане на власт за да ја задоволи гладната структура која има создадено во последните 7 години. А додека Знам, од друга страна, едноставно еден краткорочен проект во кариерата на Максим Димитриевски, има за цел исто да задоволи апетити, затоа што ние обелоденивме еден договор склучен помеѓу Максим Димитриевски и Вреди. Прво и всушност во Куманово е и почната оваа коалиција ВМРО, Вреди и Знам.